Додека бројот на ново заразени прилепчани секојдневно драматично се зголемува, дел од прилепските здравствени работници кои во континуитет имаат директен контакт со позитивните ковид пациенти, се уште чекаат на исплатата на ветените бонуси, а кои доцнат веќе трет месец. Помеѓу нив се вработените од лабораторијата при здравствениот дом, потоа од одделението за трансфузиологија во болницата, а има и 4 лекари специјализанти и една медицинска сестра од службата за итна помош, но и друг технички персонал. Откако овие луѓе пред 20 дена јавно проговорија за овој проблем, барајќи конкретни решенија од владата и од Министерството за здравство, владата конечно на својата 51 седница, одржана на 9 месецов, одлучила овие задоцнати средства да им ги исплати со реструктурирање на планот за користење на заемот од Светската банка, чија вкупна вредност изнесува 90 милиони евра, но при тоа без да се прецизира кога ќе започне исплатата. Со реструктурирањето на планот за користење на овој заем ќе се обезбедат средства за финансиска награда за здравствените работници за зголемен обем на работа во борбата со COVID-19 во висина од 7,7 милиони евра за исплата на планираниот бонус за период од 9 месеци, односно од април до декември 2020 година. Дел од средствата ќе бидат пренаменети за набавка на опрема на регионалните здравствени центри, како и за финансирање на набавка на вакцини. Стои во одлуката на владата. Освен здравствените работници, исплата на бонус очекуваат и дел од техничкиот персонал, на кои, уште на почетокот на пандемијата, исто така им било ветено дека ќе бидат наградени. Но сега тие се жалат дека биле заборавени. Ми беше обетено и некоја награда таму, не се ѓомити. Не се знае ни колку, ни шо. Скоро година дена од кога почна ковидо, стом на врата, обезбедување, значи, со скафандери бив цело време во почетокот, меѓуто сега еве се полабави, така да од наградата ништо нема. Беше ветено, ни кажа че имате некоја награда, меѓуто ништо не добивме. По однос на овие побарувања, директорката на здравствениот дом, Оливера Аџиоска, тогаш се оправда дека се било во склад со упатствата добиени од Министерството за здравство, односно дека овие луѓе биле опфатени со вториот допис до Министерството за здравство, бидејќи во првиот влегле само лекарските тимови од службата за итна помош и како што рече, тоа важело за сите здравствени домови во земјава. Аџиоска тогаш немаше конкретна информација кога оваа група здравствени работници ќе го добијат ветениот бонус. Инаку најгласни во овие побарувања беа 14 лаборанти од биохемиската лабораторија при здравствениот дом од Прилеп, а кои во континуитет директно се инволвирани во испитувањето, диагностиката и терапијата на ковид пациентите. Тие велат дека секојдневно прават по 40 тестови и најчесто 90% од нив биле позитивни. Исто така, половината од нив веќе биле и заразени самите со вирусот. Бонусот, кој што треба да го добијат, а на кој чекаат веќе трет месец, е во висина од 30.000 денари.